Ние како влада преземавме обврска дека ќе направиме дополнителна и тоа меѓународна истрага, се со цел да на еден соодветен начин ја дознае јавноста вистината за овој настан. Ме сигури се унен да лидеме декларата ме колегу тим Зоти Спасовски се Министрија помет мрежбе да откркоја да ја тим дркомтар, еде прорастин екумановост, еде прорастин мост. Овие две изјави од крајот на минатата недела добија простор во домашните медиуми. Но со новинарски жаргон, тие не станаа вест во низа. Причината може би лежи во фактот што сегашната власт ова ветување го даде повеќе пати. И додека беше во опозиција, но и во новата владина програма. А во владината програма, кумановските настани не се единствениот судски предмет за кој извршната власт ветува поддршка за расчистување на сомнежите. Ресорното министерство ќе даде целосна логистичка поддршка на обвинителските и судски станции во отворање и водење постапки за предметите Сопот, Бродец, смртта на Мартин Нешковски и на Никола Младенов и Монструм. Додека дивонаселје е предмет за кој се уште нема пресуда, другите случаи се или затворени, или се во повисоките судови. Тоа значително ја компликува реализацијата на намерата еднаш за секогаш да се потврдат или отфрлат сомнежите за улогата на политиката во овие предмети. Невладината организација Комитет за заштита на правата смета дека најдобро решение е нов, посебен закон, кој ќе ги третира така наречените политички случаи. Нивниот предлог е да се даде една година рок за осудените кои сметаат дека се жртви на политиката и дека им се прекршени човековите права и слободи да побараат повторување на постапката. Предлагаат 10 критериуми кои ќе бидат основ за препознавање. Дали одреден судски предмет има елементи дека бил политички мотивиран или монтиран случај, меѓу кои се повреда на пресумпција на невиност, злоупотреба на заштитен сведок со користење лажен сведок, злоупотреба на посебни истражни мерки, злоупотреба на институтот спогодба со присилба за признавање на вина, повреда на правото на одбрана. Дали одреден судски предмет и на вистина ги исполнува условите за повторување, ќе одлучува првостепениот надлежен суд. Се предлага и судијата кој учествувал во предходната постапка да не може да учествува во повторениот процес. На овие луѓе треба да им се овозможи едно ново, правично и фер судење, каде што ќе бидат користени еднаквоста на оружјето, затоа што во текот на тие постапки им беа ускратени и овие права на самите обвинети, доказите беа ценети и фактите еднострано, не им се овозможуваа на луѓето користење на докази. И сите тие околности, земена и во една целина, секој се разбира во одреден предмет каков, која околност ќе се пронајде, ќе биде критериум врз основа на кој ќе се дозволат овие повторувањата на овие кривични постапки. Ако зохен пар ни ветур, мета цилен кинсе ошт крює врасја, дhe аратисја е тюре, дhe кинсе на ветур ошт джет АДНЈ-а е njerit prej të акузуарве. Мир по, gjatë procesit gjithësor, pala mbrojtëse e kërkon mjetin me të cilin po akuzohen këto të akuzuar. Do në të thotë, nuk lejohet ligjërisht, që është me ligjë e lejuar, mjetin me të cilin akuzohesht të silët në gjikata, po pala mbrojtëse të ketë qasje dhe të verifikoj, a është e vërtet, a nuk është e vërtet. Прашавме во Министерството за правда кој е нивниот став за ново законско решение кое ќе ги третира политичките случаи и како ќе реализираат заложбата во владината програма за овие случаи. Добивме писмен одговор. Прашањето за ревизија или реотворање на судски случаи кои дел од јавноста ги доживува како политички мотивирани или монтирани ќе биде поставено на седницата на Советот за реформа на правосудниот систем, која ќе се одржи во вторник на 26. септември. На прашањето, дали постои компаративно искуство за дефинирање политички мотивиран судски предмет, од правда велат. Нашата првична идеја во врска со ова прашање се движи во насока на подготовки на пропис со кој Собранието на Република Македонија, како највисок државен орган во рамките на своите работни тела, а со вклучување на стручната јавност, ќе утврди кои случаи на кривично гонење
би можеле да бидат предмет на обнова на судската постапка. Со тоа, ќе направиме уште еден чекор напред кон враќање на изгубената доверба на граѓаните во институциите. Дека треба да се расчисти со така наречените монтирани случаи, смета и председателот на Судскиот совет Зоран Караджовски. И покрај тоа што не се согласува со перцепцијата дека судовите местеле пресуди по налог на политиката. Аргумент му е фактот дека повторување на судска постапка е можно и сега со Законот за кривичната постапка. Но механизмот речи се и да не бил искористен за јавно оспоруваните случаи. Потребни се или нови докази, кои што не можел некој да ги приложи во периодот кога бил суден. Постојат и другите основи, да се докаже дека судијата ја донел пресудата или решението било која одлука извршувајќи кривично дело и за тоа е осуден. Има и други начини, овие се основните. Ги мотивирам сите граѓани кои што се за било што и било кога осудени, што поседуваат релевантни докази согласно Законот за кривична постапка, кои што се законити докази согласно член 12 од Законот за кривична постапка, да си ги барат своите права и да барат повторување на постапката. Носењето нов адхок закон според Караджовски отвара ризик за повторување на слични решенија во иднина за различни потреби. Со резерва дека не го познава конкретниот предлог, сепак проблеми гледа и во сегашноста. Каков закон и какво законско решение би се донело кое би било во согласност со уставот и не би се косело со одредбите од Законот за кривичната постапка, кој што е процесен системски закон и ги регулира сите прашања за во работењето и за текот на кривичната постапка. Крајно, кој би бил авторитетот или органот или телото кој што ќе одлучи кој е тој што ќе утврди точната бројка или за кои предмети тоа ќе се однесува. Неколку информации од изминатите денови остават впечаток дека не е докрај исклучена можноста основа за повторување на спорните судски случаи да остане Законот за кривичната постапка. На тоа упатува фактот што апелациониот суд ги призна прислушуваните разговори за доказ во уште еден предмет на СЈО. Премиерот Зоран Заев во петочното интервју за 360 степени сподели личен став дека бомбите можат да влијаат на бројни предмети. Јас верувам дека за сите овие случаеви ќе има транспарентни истраги и транспарентни постапки, ние сакале или не. Самите докази кои што ги поседувавме ги доставивме до специјалното јавно обвинителство за случаевите кои што се случиле до таа 2014 година, до кога имаме ние материјали, апсолутно се за мене доволна причина за да има почеток на самите постапки. На спорните предмети може да влијаат и планираните законски измени со кои СЈО ќе може да заштитува сведоци. Тоа ќе отвори потенцијал за лица кои досега молчале да прозборат. Кога минатата година Катица Јанева ги бараше овие законски измени од предходната власт, кажа дека тие се необходни токму за истрагата во неколку предмети. Апелирам законодавниот дом да ги донесе поднесените од моја страна измени на Законот за заштита на сведоци, за да може специјалното јавно обвинителство да навлезе во сршта на предметите како што се Мартин Нешковски, Монструм и Сопот. Сепак, ставот на групата која најмногу посакува ревизија на дел од судските предмети е дека решението е само во нов закон. Овдека се работи за околности кои што упатуваат на нешто друго. Околности кои што укажуваат на грубо кршење на самиот процес на водењето на постапката. Уште од самиот старт, започнувајќи од повреда на човековите права, презумпцијата на невиност, кои што во старт гледачите предизвикуваат чувство дека постои некаква кривична одговорност, уште пред да биде донесена пресудата. Дали вие како иницијатори препознавате можност утре, да речеме ВМРО-ДПМН, кога би дошол повторно на власт, да предложи слично решение, да речеме под изговор дека случаите на СЈО се политички монтирани противнив, како што и сега тврдат? И ВМРО-ДПМН може да се повикува на овој закон.
без исключок, според моје мислење. Но и ова власт, ако суди со посредни докази, со изразот фрла сомнеж, како што е во пресудата на Монструм, и врз основа на тие посредни докази или донесуваат заклучок за една таква пресуда, тогаш и на оваа власт ќе му кошта рушење на власта и доаѓање на друга власт. Тоа ќе зависи дали судството ќе застане сега на здрави нозе, дали доследно ќе ги применува уставот и законите и ќе дозволи прекршувања и повреди на основните човекови права. Ако тоа провејува и се случува и понатаму, тоа ќе биде околност, несомнено што и сегашната ВМРО која што е во опозиција би го искористила тие прилики и би побарала повторно некој нов закон. Комитетот за заштита на правата денеска и формално го достави предлог законот до архивата на Министерството за правда. Првиот тест ќе биде на Советот за правосудни реформи веќе утре. Ставот од состанокот нема да биде пресуден, но може да ја најави насоката на односот на сегашната власт кон оние, што за себе сметаат дека се жртви на претходната.